Во овој момент имаме еден активен сериозен пожар. Се наоѓа некаде на патниот правец од Охрид кон Ресен, од левата страна, високо, би рекол, во планината, на надморска височина од околу 850 метри, во атарот на село Вапила, Сирула. Пожарот е, можеме да кажеме дека има три крака, се движи во три правци. Едниот крак утрово пожарникарите и Национални шуми успеаја да го изгаснат, додека вториот крак, кој што води кон самото село Вапила Сирула и кој што е дојден околу 800 метри од селото, веќе е ставен под контрола, а третиот крак од пожарот се движи надолу кон долот и мислам дека во текот на денот и врз него ќе воспоставиме контрола. Други активни пожари во овој момент немаме. Дали повторно ќе се активираат хеликоптери или ер тракторот? За сега немаме побарување од страна на градоначалникот. Градоначалникот на Охрид даде максимум, односно ги употреби сите локални ресурси кои што ги имаат на располагање и со нив успева пожарот да го одржи под контрола. Доколку во одреден момент процениме дека овие ресурси не се доволни, има потреба од летала, на располагање ни стојат неколку хеликоптери и еден ер трактор на Дирекцијата за заштита и спасување.